Добро вечер, го следите најновото издание на Дневникот. Со најновите информации, веднаш по кратките најави. Останете со нас. Зачестени измами за купување огревно дрво. Лес со мерки за ублажување на последиците од кризата. Патувачки караван на градската библиотека. Зачестени измами за купување огревно дрво, регистрира Кумановската полиција. Жртви се повозрасни кумановци. Повозрасни кумановци платјаат, но не добиваат огревно дрво. Кумановската полиција само во февруари бележи 3 пријави за измами за огревно дрво. Од почетокот на годината се евидентирани вкупно 4. Начинот на измама сторителите го вршат со доаѓањето на во домот на постари лица, при што ги доведуваат во заблуда со лажно прикажување на факти дека продаваат огревни дрва. Ги наведуваат да им платат за дрвата под изговор дека камионот со дрва е во близина и дека дрвата ќе им бидат донесени. Ги земаат парите и подоцна заменуваат. Според пријавите, сторителите дури со граѓаните заменувале на места каде што наводно било складирано огревното дрво. По пристигнување ветувале дека ќе заминат по камион или мотор за сеча, но всушност оделе во нивните домови и од роднините барале пари. Лани Кумановската полиција регистрирала вкупно 26 пријави за измами, од кои 6 за измама при купување огревно дрво. Би сакала во име на СВР Куманово да апелирам до граѓаните да бидат предпазливи, а особено по возрастните, кога непознати лица им нудат огревно дрво за пониска цена од продажната, да не наседнуваат на измами, во кои лажно се нудат услуги и сите сомнителни случаи да ги пријават на 192. Од СВР Куманово укажуваа дека преземаат мерки за пронаоѓање и санкционирање на сторителите. 467 нови случаи на COVID-19 во земјава. Од нив 34 новозаболени кумановци покажува COVID статистиката во изминатото денонотие. Од вкупниот број на позитивни регистрирани се 58 реинфекции. Евидентирани се 414 оздравени пациенти. Во текот на изминатите 24 часа регистрирани се 10 починати лица. Согласно регистарот на умрени лица со дијагноза COVID-19 од мој термин дополнително се пријавени 4 починати лица. Меѓу нив и Куманове. Бројот на активни случаи во Македонија изнесува 3233, во Куманово 155. Матичните лекари и специјалистите од секундарното здравство од Сдруженијето на приватни лекари утре мирно ќе протестираат во своите амбуланти и нема да работат со пациенти закажани преку мој термин. Туку ќе примаат само итни случаи. Ова е нивен револт кон надлежните, откако не е исполнет рокот од 2 седмици за спроведување на нивните барања, даден на средбата на представници на Сдруженијето со надлежните од Министерството за здравство. Рокот кој тие го дадоа беше за формирање на работни групи кои ќе работат на проблематиката. А тоа истече денеска напладне. Представниците на Локален економски социјален совет на Општина Куманово денеска дебатираа за мерки кои би можело да ги ублажат последиците од енергетската криза. Повеќе во прилогот што следува. Мерки за ублажување на последиците од енергетската криза е темата на која што денеска разговарале членовите на Локален економско-социјален совет на Општина Куманово. Како што информираат надлежните на средбата, присуствувале повеќе представници од бизнис заедницата, чии компании користат фотоволтаици. Наскоро се планира дополнителна средба со бизнис заедницата, големите потрошувачи, како и представници на училиштата и установите, со цел да им се пренесат искуства од користење на фотоволтаични панели да се увидат за штедите. Планираме да презентираме добри практики, да повикаме представници од институции кои даваат грантови или каква било поддршка за поставување на панелите. Секако, дека ќе ги поканиме сите заинтересирани граѓани кои можат да пренесат своји искуства или оние кои планираат да постават.
На работната средба се дискутирало за користење и функционирање на соларни фотонапонски панели во домаќинства и компании кои штедат енергетски ресурси и ја заштитуваат животната средина. Одле сметаа дека во согласност со воспостовувањето на демократски и социјален диалог за постигнување на стабилен социјален мир потребно е активно вклучување на сите социјални партнери во процесот на одлучување по значајни економски и социјални прашања во една локална заедница. На средбата покрај членовите на Леско Маново присуствуваа представници од Советот на Обштината, секторите за урбанизам и за комунални работи, инфраструктура и сообраќај и заштита на животната средина и природата, како и представници од обштински училишта и компании. Обштина Куманово во 2019-тата по неколку годишна пауза го формираше локалниот економско-социјален совет на иницијатива на синдикатите, бизнис заедницата и на обштината. Необходни се соодветни мерки и интервенции за заштита, ревитализација и повторно ставање во функција на целиот комплекс кој има големо културно-историско значење. Комплекс со кој не врзуваат многу спомени е заклучокот по посетата на манастирот Успение на Пресвета Богородица и манастирскиот комплекс Матејче, кој извршија градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски, министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска, директорот на УЗКН Аријан Арсланај и директорот на Националниот конзерваторски центар Мемет Селмани. Библиотеката Тане Георгиевски започна со активностите во рамките на проектот Патувачки караван «Патуваме и сонуваме». Целта е преку работилници во основните училишта да се промовираат македонските автори и да се популаризира книгата. 20 работилници за популаризација на книгата и промоција на македонските автори ќе бидат реализирани во рамките на проектот Патувачки караван «Патуваме и сонуваме», информира директорката на библиотеката Тане Георгиевски, Христина Алексовска. Активностите кои претежно се спроведуваат во руралните училишта започнаа месецов, а денеска работилница на темата «Запознавање со бајки од Македонија» се одржа во подрачното училиште Кочорацин во селото Рашац. Бидат офатени училиштата од руралните средини првенствено, потоа и училишта од нашиот град, значи тука во централното подрачје. Работилници е каде што на некој начин сакаме да ги промовираме македонските автори, понатаму различни работилници од типот нели другарство, пријателство и така натаму, на некој начин да ја популаризираме книгата меѓу младите. Следната седмица работилници ќе бидат организирани во основните училишта во населбата Иго Тричковиќ и во селата Љубодрак и Черкези, информираат надлежните. Инаку библиотеката Тане Георгиевски во текот на 2021 година го зголеми својот книжен фонд за 4480 библиотечни единици. Набавката на овие книги е спроведена преку три јавни набавки. Набавена е литература на македонски, албански, англиски и српски јазик. Набавена е литература за деца, литература за возрастни, така да мислам дека читателите ќе бидат задоволни од она што го нуди библиотеката. За набавка на овие книги одвоени се средства од блок дотации, собствени средства на библиотеката, а дел се подарок од Министерството за култура. Инаку околу 6000 кумановци се редовни корисници и членови на библиотеката кои редовно займуваат книга. Имаме некаде во 2021 зачинети 3636 членови, 1765 водел за деца, 1871 водел за возрастни. Оваа бројка, за разлика од предходната година, е многу поголема. Се надевам дека тоа се должи на новите книги кои што ги нуди самата библиотека. Книжниот фонд постојано се зголемува со лектирни изданија, така да се надевам дека ќе бидат задоволени потребите и на основните и во средните училишта. Кога го земеме предвид нели она што се случува во државата, значи состојбата со коронавирусот, повеќе се бара слободна литература, полесна литература, за жал нели, но има и одредени читатели кои што се бараат специфична литература. Со книжен фонд од околу 237.000 примероци, Кумановската библиотека е меѓу најдобро снабдените во земјава. СВР Куманово информира дека синоќа во 19 часот и 40 минути полициски службеници лишиле од слобода двајца кумановци.
на возраст од 22 и 32 години од причина што кај нив била пронајдена марихуана. По целосно документирање на случајот, против нив ќе биде поднесена соодветна пријава, соопштија надлежните. Државјанин на Косово вчера бил приведен на граничниот премин Табановце. Според МВР, вчера во 11 часот и 40 минути на граничниот премин Табановце, при извршена пасошка контрола на 36 годишен државјанин на Косово, било констатирано дека е видирал на стоп листа и бил предмет на потрага, а Интерпол имало распишано меѓународна потебница. Тој бил лишен од слобода и предаден на полициски службеници од СВР Куманово за понатамошна постапка. И во продолжение да ги погледнеме вестите од Македонија. Солиден имунитет на COVID-19 покажаа првичните резултати добиени од серолошкото тестирање спроведено во Скопје кај 920 лица, рече директорот на Институтот за имунологија доктор Александар Петличковски, кој е и председател на Комисијата за заразни болести. Податоците укажуваат на многу солиден имунитет врз основа на вакцинација. Над 85% од вакцинираните индивидуи имаат некаков имунитет кон COVID. Не можеме да зборуваме за ефикасноста на имунитетот, но го детектиравме дека постои. Од тие 920 лица, 170 индивидуи беа невакцинирани, а и кај нив се сретнува над 70% серопозитивност, односно и таму има солиден просек на имунитет, рече Петличковски. Тој кажа дека нема точен број на концентрација на антитела која дефинитивно ќе гарантира дека некое лице ќе биде заштитено. Затоа резултатите ги толкуваа дека индивидуата има или нема имунитет. Олабавувањето на мерките најпаметно е да зависи од комбинирани повеќе индикатори како што е во повеќе западни земји. Се земаат во предвид вакцинираните со 2-3 дози, прележаните по природен пат, исполнетоста на капацитетите, налеглата во интензивна нега, процентот на позитивни на дневна основа и трендот во неколку недели наназад. И од сите параметри излегува просек за епидемиолошката основа во моментот, рече Петличковски. На следната седница на комисијата ќе бидат разгледани овие податоци во однос на тоа колку може да бидат применети во насока на олеснување на рестриктивните мерки против COVID-19. Бесплатните тестирања за антитела од COVID се спроведуваат во рамки на скринингот што го почна Министерството за здравство пред десетина дена, за да се утврди каков имунитет на COVID-19 има населението во земјава. Предвидено е да се направат околу 3000 анализи низ повеќе населени места. Министерот за економија Кресник Бектеши денеска оствари работна средба со директорката на Царинска управа Славица Кутиров. На состанокот се разговараше за актуелните прашања и соработката меѓу Министерството и Царинската управа, за што беше искажана спремност од двете страни за натамошно продлабочување на одличната соработка која ја има двете институции. Директорката Кутиров информираше и за низата мерки што ги презема Царинската управа во насока на поедноставување и олеснување на царинските постапки, а со одржување и унапредување на прекуграничната трговија. Директорката го информираше министерот Бектеши дека Царинската управа во континуитет бележи зголемување на наплатата на приходите при увоз и внатрешен промет. Наплатените приходи се поголеми со 4,88 милиарди денари или 37% во однос на истиот период лани, кога биле наплатени 13,16 милиарди денари. Министерот Бектеши истакна дека поддршката на Министерството за економија за Царинската управа ќе продолжи во наредниот период, пред се во делот на подобрување на услугите, од што ќе има бенефит целата економија. Министерството за внатрешни работи ја поздравува и поддржува предлог иницијативата за осмислување и фундирање на нов безбедносен концепт наменет за потребите на нашиот законодавен дом. Впрочем, една од одликите на министерството во овие неколку години меѓу другото е нашата декларирана и потврдена заложба за целосна отвореност и подготвеност за реформирање на безбедносниот сегмент, негово организационо сообразување со највисоките нормативни и професионални стандарди, со оние на безбедносните служби и практики и на нашите партнери ЕУ и НАТО, како еден од стратешките државни интереси. Ова, меѓу другото, рече министерот Оливер Спасовски во своето денешно воведно обраќање на работилницата посветена на предлог иницијативата на тема «Независна безбедностна служба на Собранието на Македонија», што во рамки на Програмата за парламентарна подршка на швајцарската влада се имплементира од страна на Националниот демократски институт, Центарот за управување со промени и Институтот за демократија, Асоцијата с Цивилис.
Денеска започна исплатата на правата од социјална, детска и цивилна заштита за месец февруари 2022 година. Корисниците на парични права, кои што поседуваат дебитна картичка, ќе можат да подигнат готовина на банкоматите на банките, да ги користат средствата за безготовински платјања во продажната мрежа или преко електронско и мобилно банкарство од денеска, 3 март 2022 година. Со цел да се избегне метеж пред банките и да се овозможи поголема заштита на корисниците на парична помош во услови на опасност од вирусот COVID-19, за корисниците кои не користат картички, исплатата ќе се спроведе во две групи во сите отворени филијали и експозитури на банките, согласно со утврдениот распоред по азбучен ред, според првата буква од презимето и тоа денеска и утре. На предлог на Министерството за надворешни работи, владата ја усвои информацијата за состојбата со граѓаните на нашата држава во Украина и потребата за преземање мерки за прифаќање на украински државјани кои се приморани да ја напуштат својата држава. Согласно одлуката, специфични државни институции на земјава се задолжуваат во најскоро можно време да достават информации за расположливите државни сместувачки капацитети со цел подготвеност за евентуална бегалска криза. Дополнително на украинските државјани кои се затекнати во Северна Македонија и кои заради безбедносната состојба не се во можност да се вратат во Украина, ќе им се овозможи продолжување на престојот во земјава, додека за тие кои ќе бидат приморани да ја напуштат својата држава, нашите институции ќе обезбедат олеснет влез и без обврска за поседување негативен PCR тест за COVID-19 поради хуманитарни причини. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево. Максималната температура се искачи до 10 степени, а минималната беше минус 1 степен Целзиусов. И за утре метеоролозите најавуваат облачно време со сончеви периоди. Дневната температура ќе достигне 10 степени, а утринската ќе биде до минус 1. Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам за вниманието и пријатно.